Маги Тодорова и со Ники Тодорова. И што ќе правиме? Прашање ќе поставуваш, ние ќе одговараме. Точно така. И ќе поставуваме некои општи прашања. Точно. Кажете ми, на пример, ако видите знак и на него да има, како што преска видовме, лична карта, што правиме тогаш? Што значи тоа? Дека треба, а јас, може прво? Може, може, ајде. Вака, значи дека треба да провераш дали имаш лична карта у тебе. Дека да те потсети дали имаш лична карта у тебе. Да, а Николенка што мисли? Ај да, сакам тоа да го Да ги покажем личната карта на знак. На знакот. Да. Не, мислам. За да поминеме. Ја мислам, стој! Николинка е у право. Така ли? Да. Поздрав, еден поен, не па сега, ај па мисли бе, Маги, мисли. 1-0, добро. 1-0, да. 1-0, окей. Ајде сега да продолжиме. Ајде. Вака, ако видиме знак и на него да има две коли, црна и црвена. Ајде, повели, Маги. Дека треба да минат само тие две бои на коли. Ама само тие две бои или една од тие две бои? Не знам, јас мислам дека и двете бои. Ти, Ники, што мислиш? Исто дека црвена или црна треба. Ама Другите не. И никоја друга боја Да. да не мине. Еве, ако минеш со бела кола ти, Па ќе треба да се врне, не знам. Треба да завртиш вајда. Е, па да. А Да не, значи да не минеш од там. Да не минеш, а. А тој знак е, значи, само за црвена и црна кола. Во право си. А кажи ми, еве, ако има вчера тоа, ако има, на пример, невестински фустан на знакот. Добро. Што значи тоа? Да го влечеш фустан. Да имаш у тебе венчалички фустан. Е, така да. Е, така. Да, венчаница. И како, ама како па додека возиш ли ќе го облечеш? Не, кога ќе го сретнеш знакот, треба да се пресоблечеш и после кога ќе го поминеш знакот, ќе го соблечеш фустанот. Добро. Да. Има, не, па има логика. Да, Има логика, да. За колку е? Сега, вај не Дали ќе го сретнеш знакот? Ако го сретнеш знакот, значи ќе го облечеш фустанот. А кој ви е ментор? Колевски. Славе, Поздрав, subscribe. Subscribe Колевски ТВ на YouTube. Да, Добро, а други знаци чудни имате ли сретнато што не ви се јасни? Други чудни знаци. Да сте рекле, леле, што е ова? За гумата не ми е. Е, како Да, тој знак чуден за ми е, гумата? чуден ми е таа знак за гумата. А, гума што има на него? Да. Е, чекај, што значи тоа? Колата нема гума, колата има гума. Точно. Е, па зошто тоа што ти дава знак Не знам, колата некој има ни вика дека треба да носиме разделена гума, дека треба, ако сме повеќе, да се групираме, на пример, првиот да излезе, вториот да ја бутне гумата, третиот одзоре дека требала да ја пречека гумата. Еј! Маги победи на оваа рунда. Ај, кажете, вака. Што е потешко? 1 кило волна Или 1 кило портокали? Или 1 кило портокали? Јас мислам портокали, сестра не знам. Ники? Не. Волната е потешко. Не, ова е тешко прашање. Волната е лесна. Да повикаме пријател Јоце да ни каже сашто Јоце. А и специјално Јоце, повике пријател. Џокер, првиот џокер го искористи. Што мислиш, Јоце, дека е потешко? Железо. Ама од волната и... Директоре, не, од волната или од портокалите? Што е потешко, од волната или од портокалите? Да, меѓу тие двете. Меѓу тие двете. Портокалите? Портокали. Зошто така мислиш? Зашто се жолти или? Портокало не се. Волната има нешто, а во волната нема ништо. Добро, фала, Јоце. Фала, Јоце. Да, тоа е вистински. Да, тоа е вистински. А ти што сакаш да кажеш, Ники? Да, ти што сакаш да кажеш? Нешто мислиш? Мислех само ја да го. Добро, нема врска, одговорот е